Ili tuka. Tuka kada što si niloto go briše si viloto. Каде што и зидовите раскажуваат приказни. Каде што храна е и погледот. Каде што ладниот планински воздух ти го топли срцето. Каде што секоја нова патека е авантура за сетилата. Каде што само птиците се осмелуваат. Биди тука. Излези во природа. Влези во авантура.